Министерството за труд и социјална политика денеска ги објави двата нови огласи за самовработување. Станува збор за веќе добро познати проекти, кои во изминатите години дадоа позитивни резултати. Мерките за кредитирање нудат големи поволности за самовработување, за формирање на компании и реализација на бизнис идејата која што имаат младите луѓе. Оваа мерка ја реализираме од средината на 2014 година и до сега преку истата се формирани над 500 компании од страна на младите лица до 29 години. Образложувајќи ја втората мерка, Спасов потенцираше дека компаниите кои ќе вработат млади до 29 години можат за секое работно место да добијат по 4000 евра. Нуди кредит од 7000 евра за носителот на кредитот, за носителот на бизнисот и по 4000 евра за ново отворено работно место, до пет работни места или вкупно 23.000 евра, со грејс период од една и пол година и со рок за враќање на кредитот од вкупно 7 години и со само 1% годишна каматна стапка. Реализацијата на овие проекти е преку Агенцијата за вработување. Оттаму велат дека корисниците на овие грантови дополнително може да ги користат и бенефитите од проектот Македонија вработува 2. На сите оние кои што ќе се самовработат, може да го користат исто така и проектот Македонија вработува 2, со тоа што ќе добијат до 3 години ослободување од придонеси и од персонален данок. Додека компаниите кои што ќе вработат со овој проект вработуваат млади луѓе до 29 годишна возраст, при што добиваат исто така многу поволен кредит со 1% годишна камата, од кој 3 години рок за враќање, од кој првата година е грејс период. Исто така и за овие лица може да се користат ослободување од придонеси согласно проектот Македонија вработува 2, каде што за 3 години работодавачот нема да плати придонеси и персонален данок.